Почитувани, добар ден, благодарам за присуството. Ние на денешната пресконференција сакаме да го објасниме сценариото кое што е во режија на Мицкоски, поточно кажано во режија на српските и руските служби, а кое што за жал ќе го гледаме во наредниот период. Нас, како СДСМ, ни е должност ова сценарио да го презентираме пред граѓаните, за да предупредиме што ќе се случува. Не бевме на почетокот разбрани кога објаснувавме за српски свет, за Орбан, за Вучич, подоцна беше јасно дека тоа што кажувавме беше вистина, така да не треба да се има никакво сомневање дека ова што ќе го објавиме во овој период е вистина, затоа што тоа се информации до кои што доаѓаме и тоа од луѓе, од круги кои што многу добро знаат што ќе се случува кај нас, како последица на оно што се случува во регионот. Мицкоски очајно бара алиби за избори. Внимавајте, самиот кажува дека не сака предвремени избори, но истовремено моли да му биде фрлена ракавица или веројатно поточен изразот да му биде фрлена гума за спасување од страна на опозицијата. Тоа е неверојатно спротивно на она што самиот го кажува. Уште еднаш на почетокот да му порачам дека СДСМ нема да биде алиби за ова сценарио во кој што он има само улога, макар и главна, но не е режисер. Тој не сака да признае дека главниот проблем и главната причина зошто бара предвремени избори е празниот буџет. Негов главен проблем се бројките. Он има полни бројки во собранието, има мнозинство и затоа му е тешко да објасни зошто воопшто и му требаат предвремени избори. Но нема полни бројки кај резултатите од неговото работење и нема полни бројки кај буџетот. Резултатите се нула, буџетот е нула, испразнет. Поточно кажано, украдени се парите. Секоја недела имаме нови задолжувања. Меѓутоа, тоа сценарио веќе не може да оди до недоглед и затоа се потребни воднени избори. Сето тоа се работи, сценариото е работење на лична материјална корист, но истовремено исполнување на руската и српската анти-ЕУ агенда. Бидејќи единствено нив им одговара Македонија да остане надвор од Европската унија како некоја тампон зона. Ова се разбира му одговара и на Мицкоски лично, затоа што со отварање на преговорите кај нас треба да почне да функционира европското законодавство или што уште поголем проблем за него европско обвинителство. А ако дојде европското обвинителство, тогаш се работи за испитување за криминалите, а се разбира не сега да има истрага за аферите за криминалите и така натаму. Пазите кој паралелно најавува избори. Нормално Вучич. Мицкоски мора да распише избори во исто време, затоа што не може да си дозволи да му се повтори сценариото со Орбан. Очекуваше од тамо да дојде позитивен бран, видовме што му направи унгарците на Орбан. Сега се плаши дека ако почека прво да има избори во Србија, а Вучич да заврши како Орбан, тогаш се знае дека следниот на дневен ред да заврши така е токму Мицкоски. Затоа покрај 40% Орбанови медиуми во Македонија, тоа не беше доволно, па сега сведочиме за тешка српска медиумска артилерија, која што токму тој овозможува преку алогрупата и лиценцата на Euronews. Сега сакам да дојдеме до основата, суштината на оваа пресконференција, всушност до основата, суштината на сценариото кое што ќе гледаме од Мицкоски неговата партија. Бугарите требаше да служат како главно оружје во основа што он ќе добие политички поени и кој што ќе служи како алиби за изборите. И тие, бугарите, требаше да служат како алиби до крајот на мандатот. Меѓутоа, тоа сценарио пропадна, прво поради лагите кои што самите ги кажа, и второ затоа што тој проект се искомпрометира. Зошто? Затоа што јавноста дозна за безброј бугарски пасоши во редовите неговите пратеници и неговите министри, и не само што има бугарски пасоши, туку, пазете, изразе дека имате еден куп бугарски фирми.
Откако пропадна тоа сценарио, сега јавноста, сакаме нова да предупредиме, ќе биде сведок на ново сценарио. Сега нема да бидат главен аргумент противник наш, односно алиби за избори бугарите, туку ќе бидат, внимавајте, албанците. Тоа сценарио не е само потребно на или за националистичката кампања на ВМРО, туку му е потребно и на Вучич. Вучич започнува со истите обвинувања, со истото сценарио, со истиот терк. Ова алиби, морам и тоа да го кажеме отворено, не е како сценарио смислено во главата на Мицкоски. Тоа е алиби кој што му го даваат руско-српските служби. Сценариото се разбира на сето оно што се случува денеска, за жал, на политичката сцена, од страна владата е на Вучич, а Мицкоски има само главна улога. Затоа сакавме денеска да зборуваме и да предупредиме за тоа што доправа ќе се случува. Се разбира, ќе слушаме повторно за некакви шарени револуции, ќе слушаме страна Мицкоски за некаква подела, иако токму тој ја прави поделбата со тоа што ги нарекува граѓаните или опозицијата талок. А сите оние што не се согласуваат со него, сите оние што прочита дека не способен, дека се работи за криминалец, сите тие ги нарекуваат талок, се разбира тие што го поддржуваат, само тие не се талок. Наместо на најсветлиот државен празник Илиден да зборува за единство, да го искористи тој празник и да повика на единство, бидејќи премиер, каков би бил инаков премиер ако не обединува, тој говори за поделби и оттаму ја интензивираше кампањата талок. Така и против председателот на СДСМ, доктор Венко Филипче, со кој што 5 години водеа морбидна кампања за модуларните болници, го нарекува убиес, го нарекува дури и доктор Менгеле, не водејќи сметка дека доктор Филипче излегува пред своите пациенти како доктор и пред своите студенти како професор. Значи, токму они се користеа со трагичната судбина на оние што ги загубија животите по модуларната болница, за да добијат политички поени со тоа што го напаѓа лидерот на опозицијата. Нас ни беше навистина битно да ова сценарио кое што предстои кај нас го обелодениме, затоа што сакаме со тоа да спречиме тоа сценарио да успее, колку што можеме како опозиција. Внимателно треба да следиме сите како граѓани и како општество што се случува во регионот. Европската Унија посочи дека работи интензивно, поинтензивно и ја забрзува интеграцијата на Црна Гора во ЕУ затоа што увиде хибриден напад врз Црна Гора од страна на Вучич. Зошто кажуваме ова? Затоа што целта не е само Црна Гора. Целта е и Македонија. Но во Македонија токму Мицкоски овозможува и широко ја отвара вратата за тие хибридни напади кои што доаѓаат од Вучич. Како што со Орбан се спроведуваше акција за купување на медиуми во Црна Гора, во Хрватска, во Словенија, во Босна и во Македонија, денеска тоа интензивно го следиме и од Вучич. Сето тоа го работи преку својот соработник Стојковиќ и неговите исто така соработници, кои што се всушност се соработници на српската служба на БИА. Повторно сето тоа се случува по моделот на Гебелс. А тој е следниот. Обвинувај ги другите за она што сам го правиш. Се разбира позади ова кампања на Мицкоски стои кој друг, ако не Латас. Еднаш му служи на Груевски, потоа му служи на Мицкоски, но секојаш е посочен како човек кој што им служи на српските служби. Почитувани граѓани, бидете уверени дека СДСМ докрај ќе се бори да го разобличи ова сценарио. Сакам да заклучиме заедно дека, за жал, ќе огледаме повторно сценариото од 90-тите, дека за жал ќе гледаме вештачко предизвикување на судири
и тоа во она што се уште е кревко, а тоа е меѓуетничките и меѓунационалните тензии. Македонија не смела да го дозволи. Сакам да порачам на крај дека СДСМ нема да учествува во ова сценарио, СДСМ нема да биде дел од ова сценарио и нема да послужи како алиби за тоа што Мицкоски, односно русите и србите, го смислија. Граѓаните не заслужуваат режирана представа. Граѓаните заслужуваат вистина, а СДСМ тоа ќе го возможи. Ви благодарам.